Вардар е најголемата река во Република Македонија. Долга е 388 км и нејзиниот речен слив опфаќа површина од приближно 25.000 км2. Вардар има навистина композитна речна долина поради редењето на клисури и котлини една по друга вдолж нејзиното течење. Реката извира во Вруток, неколку километри југозападно од Гостивар, во северозападниот дел на Република Македонија. Продолжува да тече низ градот Гостивар и котлината Полог, каде се вливаат неколку притоки: Лакавица, Маздрача, Пена, Бистрица, Ракита. Потоа преку Дервенската клисура навлегува во Скопската котлина. Минувајќи низ Таорската клисура, каде се влева Кадина река, Вардар навлегува во малата Велешка котлина и минува низ Велес. Овде се вливаат реките Тополка и Бабуна. Потоа преку Велешката клисура навлегува во Тиквешката котлина, каде се вливаат двете нејзини најголеми притоки, Црна река од десна и Брегалница од лева страна. Навлегува во познатата Демиркаписка клисура, а преку Нејзе во Гевгелиско-Валандовската котлина, каде што ја преминува грчката граница. Минува низ Циганската клисура и течејќи низ Солунското поле, се влева во Егејското море во западно од Солун во Егејска Македонија. Thank you.